Лани македонската полиција уапсе 48 државјани на Тајван. Некои од нив под присила, некои на своја добра волја, преку земјава вршеле електронски измами и изнуда на пари. Сите 48 лица на барање на Тајван беа вратени во нивната матична земја. Целата акција беше можна само поради соработката преку Европравда, тело за координација на истраги за меѓународен криминал меѓу земјите членки на ЕУ, но и трети држави. Без многу помпа, за прв пат, неодамна објавен извештај за работата на домашната канцеларија за контакт со Европравда, кој открива каде напредува, но и каде потврла Северна Македонија во борбата со меѓународниот криминал. Во средината на септември, на интернет страницата на јавното обвинителство се појави полугодишен извештај за функционирањето на Канцеларијата за врски на земјава со Европравда. Документите од ваков тип вообичаено се претерано формални, исплакнати од содржина. Но не и овој извештај. Освен пофалба за се што е направено, има и јасна критика што не чини. Уште на почетокот на извештајот, јавниот обвинител за врска со Европравда, Ленче Ристоска, пишува дека целата нејзина комуникација со странство се одвивала по електронски пат, а таа немала интернет во нејзината канцеларија. Затоа работела од дома. Делот од извештајот што загрижува уште повеќе е констатацијата дека делови од самата структура на јавното обвинителство не афирмаат Канцеларијата за односи со Европравда. Во првата половина на 2022 година продолжи отежнатата соработка со Одделението за меѓународна правна помош при јавното обвинителство на Република Северна Македонија. И во речиси сите предмети за кои е побарана информација, јавниот обвинител за врски нема добиено повратен одговор. Воедно до јавниот обвинител за врски од страна на јавното обвинителство на Република Северна Македонија, иако се побарани, сепак не се доставени податоци за броевите под кои предметите се заведени во јавното обвинителство на Република Северна Македонија, како и податоци на кои надлежни национални органи предметите се проследени на натамошно постапување. Посоченото Одделение за меѓународна помош во јавното обвинителство на Република Северна Македонија го води јавната обвинителка Анита Тополова Исајловска. Таа беше избрана во Републичкото јавно обвинителство во времето на Марко Зврлевски, само една недела откако незиниот сопруг, Илија Исајловски, стана заменик министер за надворешни работи во владата на Емил Димитриев. На прашањата зошто одделението не одговара на барањата на Канцеларијата за контакт со Европравда, од обвинителството одговорија: Целта на овие извештаи е токму да се детектираат потенцијалните проблеми во функционирањето и да се изнајдат начини за нивно надминување во иднина. Со таа цел, јавниот обвинител на Република Северна Македонија ќе даде насоки за подобрување на каналите за комуникација меѓу Канцеларијата за врски на Република Северна Македонија во Европравда и Одделението за меѓународна соработка при јавното обвинителство. Исто така се бараат решенија и за подобрување на материјалните и просторните услови на Канцеларијата, за чие функционирање редовно се обезбедуваат средства од буџетот на јавното обвинителство. За разлика од комуникацијата со Исајловска, во извештајот позитивно е оценета соработката со Одделението за меѓународна соработка на Министерството за правда, но не е се розово кај исполнувањето на другите обврски на владата. Земјава лани донесе закон за меѓународна соработка, кој го регулира статусот на Канцеларијата за контакт со Европравда и јавниот обвинител што ја води Канцеларијата. Иако требаше, ниту се донесени потребните подзаконски акти за статусот на Канцеларијата, ниту обвинителката Ленче Ристоска е формално избрана на функцијата која патем би требало да се извршува од седиштето на Европравда во Хаг. За тоа колку е важна правдата, првиот човек на ресорот правда и универзитетски професор токму по кривично право, Никола Тупанчевски, говореше на првиот академски час на правниот факултет. Имаше задача да ги инспирира студентите да учат право, стоејќи во друштво на колега професор кој е под кривичен прогон. Бидете убедени дека правниот факултет Јустинијан I остава трага. По протоколарниот дел, разговаравме со министерот Тупанчевски за извештајот за соработката со Европравда. Прво го прашавме зошто не се донесени подзаконските акти од Законот за меѓународна соработка. Во право сте дека една година се доснени, се почитуваат рокови, и тоа го сваќаме како конструктивна забелешка, сугестија. Уште еднаш, еве јас како министер за правда ќе утврдам зошто и во овој период кој што требаше да биде според закон не беше донесен подзаконскиот акт кој што ни е нужен за
покомплексна, поконкретна реализација на одредбите од Законот за меѓународна соработка во кривична материја. Значи, подзаконскиот акт треба да биде донесен од страна на Јавното обвинителство на Република Северна Македонија во соработка со Министерството за правда. Моите последни информации говорат дека е во завршна фаза. За изборот на представник за комуникација со Европравда, согласно законот, Тупанчевски одговори дека и тоа прашање наскоро ќе се реши. Факт е дека имаме одлична соработка со Јавното обвинителство и верувам дека штом заврши мандатот, ќе има нов човек кој што ќе биде со... За ОХАК зборуваме? Да, за ОХАК зборуваме. Така што зборот ми е, значи, апсолутно и досегашната работа на досегашниот представник мора да ја пофалиме, кој што навистина на високо професионално ниво ја обавуваше. Така што верувам дека ќе имаме континуитет во таа насока. Иако изјавата на Тупанчевски како да сугерира дека обвинителката Ленче Ристоска нема да биде формално избрана за представник во Европравда и дека ќе дојде нов човек, министерот објасни дека не најавува нејзина смена и дека е задоволен од нејзината работа. Голем чекор е самиот факт што земјава има обвинител за контакт со Европравда, бидејќи обврската превземена во 2009 година почна да се почитува дури во 2018 година, токму со поставувањето на Ристоска. Од тогаш расте и бројот на отворени предмети за меѓународен криминал во кои соработуваат домашните и обвинителствата на други земји. Ако во 2018 година имало вкупно 21 предмет, во 2021 тие пораснале на 77. Во првите 6 месеци од годинава пак веќе има 61 предмет на кој работела канцеларијата. И Министерот за правда Тупанчевски и кабинетот на јавниот обвинител Љубомир Јовески велат дека токму овие бројки се доказ дека канцеларијата работи добро. Но како што се забележува во извештајот, најголем дел од тие предмети се поттикнати од странство, а се поретко и обратно. Се покажа недостаток на проактивен однос на домашните надлежни органи за користење на механизмите кои ги нуди Европравда, што е искажано и со намалениот број предмети во кои од надлежните органи на Република Северна Македонија е побарана асистенција од Европравда во однос на претходната година. Според оваа оценка во извештајот, треба да се очекува и во иднина да има понекоја акција како со тајванците, во која македонската полиција апси криминалци под истрага на странски држави. Многу помали се шансите за обратното. Органите на други држави да апсат лица кои се под истрага во Северна Македонија.